еден полнолетник, оваа година е код, наполни точно 18 години. Воедно да се заблагодарам што пред 10 години Телма ја препозна емисијата Код како истражувачка емисија и оди во продукција на Телма и до ден денеска е така. И затоа ова не го зборам како директор на Телма, туку како новинар. И затоа волку долго опстојуваме. Во текот на целата моја кариера се трудам да бидам иновативна во пристапот на сториите на кои што ги работам и еве, благодарам што МИМ го препозна тоа и го вреднува. Многу тешка тема која што многу емотивно ја доживеав тогаш и сѐ уште ја доживувам, бидејќи судењето е во тек, но тоа е составен дел од работата. Во последниве денови многу се зборува за системот. Наградата постои од 2001-ва, значи дека се наградени седумдесетина приказни досега. Секое непостапување на институциите по овие објавени стории е само една тула во градење на тој систем.